Денес во Штипско Радање погребен 15-годишниот Седат Мустафа, жртва на сообраќајката кај Колене Хтенин. Според муслиманските обичаи, момчето е погребано во периодот од 12 до 14 часот, откако по 13 дена поминати во кома и борба за живот почина синоќе на Клиниката за анестезија и реанимација во Скопје. На 9 ноември семејството го испрати Мустафа на училиште, денес го пречека во Мратовечки сандак. Лоша. Лоша. Што да правиме? Нема кај да одеме. Тоа е тоа. Причина за смртта се тешките повреди што сега починатиот ученик ги доби во сообраќајната несреќа кога на пешачки премин беше удрен од патничко возило, за кое очевидци тврдат дека не ги почитувало сообраќајните правила. Веднаш по несреќата ученикот беше пренесен во Штипската клиничка болница каде интервентно му беа направени две операции на главата, но поради сложеност на состојбата беше пренесен на лекување во Скопје. Заедно со сега загинатото момче во исто време, улицата на пешачки ја минувала и неговата прва братучетка ученичка во истото училиште, па за малку несреќата во семејството Мустафа можела да биде двојна. Исто моја ќерка таму учи 3 години, за малку и него ќе ударил. Заедно биле. Семејството на момчето бара притвор за возачот кој го удри нивниот син на пешачки премин кај Колене Хтенин за време на големиот одмор. Човек он не е затворен, уште на слобода. Тоа е. Плус, речел, станеш што правиш така, лежеш таму крши колата. Така речел, дето умир он, колата жали. Во меѓувреме ученици и родители од Колене Хтенин организираа голем протест со барање овој пешачки премин конечно да биде безбеден за минувачите. Тие од надлежните побараа итни превентивни мерки.